Знаат да читаат, но не разбираат. Македонските второ и трето оделенци сѐ потешко се снаоѓаат со буквите. Ова го покажува истражувањето на USAID. Според резултатите, главен проблем се мобилните телефони и компјутерските игри. Занимацијата на децата со мобилни телефони или таблети добива загрижувачки состојби. Основците од второ до трето одделение знаат да читаат, но од тоа речиси ништо не разбираат, покажува студијата за јазична и математичка писменост на децата, проект на USAID. Оттаму велат дека ваквите податоци се загрижувачки, зашто децата имаат сериозен проблем со разбирањето на содржината на текстовите. Затоа препорачуваат со најмалите повеќе да се вежба читање, и тоа не само на училиште, туку и во домот и сите ситуации. Сите сме разочарани и бараме проблемот да најдеме еден виновник во системот. Значи, мораме сите заеднички да работиме, семејствата, родителите. Знаеме дека сѐ помалку се чита во земјата, дека децата не ги гледаат своите родители со книга в раце, туку ги гледаат со својот мобилен в раце. Ние самите треба да бидеме пример за нашите деца да може да читаат. Министерката за образование рече дека целта да се подигне домашниот рејтинг на повисоко ниво може да се подигне заедно со наставниците, родителите, учениците, како и со поддршка на невладините организации. Ние разговараме и со Министерството за труд и социјална политика да ја зајакнеме образовната компонента во рамките на предучилишното образование и да го зголемиме опфатот на деца кои што ќе имаат можност да стекнат некакво образование и во предучилишна возраст. Инаку, истражувањето е спроведено во мај минатата година, и тоа на македонски, албански и турски наставен јазик од сите основни училишта во Македонија на 8000 ученици.